Вакцина против ковид-19 во пунктот во Куманово денеска прими и градоначалникот Максим Димитриевски. Тој посака што поголем број граѓани да го искористат своето право да се имунизираат, бидејќи тоа е најдобриот начин да се заштитиме себеси од оваа глобална пандемија. Првин сакам да се заблагодарам на сите вработени во Центарот за имунизација против ковид во Куманово. Ова е регионален центар. Гледам дека организацијата е добра, на високо ниво. Да ги поздравам сите здравствени работници, сите волонтери кои што доаѓаат и од Факултетот за медицински науки од Штип, но и секако претставниците од Црвениот крст, претставниците на МВР и Армијата на Република Македонија. Ние како општина Куманово ја дадовме целосната логистика за оформување на овој ковид центар за вакцинација и условите за работење, како што гледате, се прилично добри, на високо ниво, заедно со здравствениот дом во Куманово. Димитриевски дополни дека вакцините се добри и дека верува во нивната безбедност.